Официјалната бројка од ДИК на акредитирани домашни набљудувачи е 11.907, на странските 493, а меѓународните организации акредитирале и 194 преведувачи. Најмногу набљудувачи акредитирало Здружението за граѓански политики и иницијативи, 5574, потоа Сојузот на здруженија на граѓани, Македонска платформа против сиромаштија, 3736, Нов мост, 1882, Цивил центарот за слобода, 307, Здружението Ленка, 129, Здружението за афирмација на хумани вредности и младинска интеграција Мак Сонце, 119 набљудувачи, Здружението Национален ромски центар, 46, Европско движење за град Скопје, 44, Здружението Инклузива, 40 и Институтот за економски стратегии и меѓународни односи Охрид со 30 набљудувачи. Референдумот во недела ќе го набљудуваат 197 монитори на мисијата на ОПСЕ и ОДИХР, а тие акредитирале и 129 преведувачи. Меѓународната невладина организација Светски македонски конгрес акредитирала 167 набљудувачи, амбасадата на САД 35 и 47 преведувачи, Комитетот за отворена демократија тројца набљудувачи, амбасадата на Албанија шесмина, исто толку набљудувачи акредитирале амбасадите на Франција и на Унгарија, како и седум преведувачи. Парламентарното собрание на Советот на Европа осум со еден преведувач, амбасадите на Косово и на Турција по четворица набљудувачи, амбасадата на Велика Британија и Северна Ирска девет, делегацијата на Европската унија 20, Републичката изборна комисија на Србија двајца, Холандската амбасада тројца набљудувачи, амбасадата на Чешка двајца, амбасадата на Шведска петмина набљудувачи, Канадската амбасада еден, амбасадата на Германија двајца набљудувачи, како и ДИК на Турција, амбасадата на Украина еден набљудувач и Меѓународното здружение на човекови права во Македонија четворица набљудувачи. Покрај домашни, референдумот ќе го следат и странски новинари. ДИК акредитирала 83 новинари од 32 медиума. Од акредитираните странски медиуми најмногу акредитирала Ал Џазира Балкан, 15 новинари, потоа Associated Press 11, ТВ Алфа од Грција тројца новинари, Австрискиот јавен сервис четворица, ТВ Антена исто така тројца. Останатите медиуми имаат акредитирано по еден или по двајца новинари. Рокот за пријавување на набљудувачи и медиуми заврши на 24 септември на полноќ. На последното изјаснување на граѓаните на Македонија, локалните избори на 15 октомври лани беа акредитирани со 5011 домашни и 337 странски набљудувачи.